Кандидати кои во генерацијата 2015-2016 успешно ја поминале обуката за полициски службеници се уште не добиле решение за вработување во МВР. Тие денеска излегоа на мирен протест најнапред пред МВР, а потоа пред Министерството за финансии, за на крајот да се упатат пред владата на Република Македонија. На разговор беа примени од министерот за внатрешни работи Агим Нухил и министерот за финансии Кирил Миновски. Од вкупно 603 кандидати, финансиски средства има за 600, но поради тоа што 5 кандидати имаат ист број на бодови, подоцна ќе биде одлучено кој од нив ќе добие решение за работа. Како што велат кандидатите, министерот Нухил побарал во моментот да бидат вработени 598, а за останатите двајца ќе биде одлучено подоцна. Сепак, кандидатите одлучија да бидат солидарни со нивните колеги и побараа да бидат вработени сите кои успешно ја поминала обуката. Ние бараме да бидат вработени сите 603-ца или ако се вработат само 598, подоцна со формирањето на владата да бидат вработени останатите 5. Ние бараме од министерот да донесе јасна одлука со која ќе гарантира дека ќе бидат вработени другите 5. Дел од кандидатите беа на прием во Министерството за финансии, каде што побарале да бидат одобрени финансиски средства и за останатите 3 кандидати. Сепак, како што велат од Министерството, добило одговор дека во моментов нема таква можност. Од ова Министерство за ТВ-21 изјавија дека одобриле средства за број на кандидати колку што побарало МВР. Согласно за вработувањата кои МВР ги побара, Министерството за финансии ги даде. Тоа што е во надлежност на Министерството за финансии е веќе направено. Од Министерството за внатрешни работи денеска не добивме одговор дали ќе бидат вработени сите кандидати кои успешно ја поминале обуката или пак претходно планираните 600.